Во децениското владење на ВМРО ДПМН, цената на струјата порасна за повеќе од 100%. Рек Битола е пред колапс, поради што имаме намалено производство на електрична енергија, а зголемен увоз на скапа струја. Поради немањето на грижа поврзана со енергетиката и заштитата на животната средина, во Битола битолчани дишат загаден воздух, може би најзагаден во Европа. Затоа, ние од СДСМ, заедно со коалицијата, имаме план за Битола, имаме план за Рек Битола, имаме план за енергетиката во Македонија. Ние како идна власт, после 11. декември, се обврзуваме дека Битола и битолчани повторно ќе дишат чист воздух. Ќе обезбедиме стабилен електроенергетски систем. Ќе извршиме гасификација на Битола по примерот на Струмица. Ќе има помали трошоци и почиста здрава средина. Ќе обезбедиме пристојна работа и мотивирани работници во Рек Битола. Вработените во Рек Битола ќе останат на работа. Нема да има отпуштања. Ќе имаат бесплатен превоз за да одат на работа. Нема да платјаат сами. Ќе имаат бесплатен оброк. Работниците нема да работат гладни. Рек Битола повторно ќе биде столбот на електроенергетскиот систем во Република Македонија. Ќе вратиме ефтината тарифа на електричната енергија. Ефтината струја ќе биде достапна не само во недела, туку цел викенд и дополнително секој ден по 2 часа, онака како што беше и порано. Енергетски ваучери за помала енергетска сиромаштија. Планираме воведување на енергетски ваучери за плаќање на сметки на електрична и топлинска енергија, природен газ или закупување на огревно дрво или биомаса за сите оние граѓани кои што ќе бидат офатени со законот за енергетска сиромаштија. Македонско сонце за македонска енергија. Производство на електрична енергија од фотоволтаични панели нема да бидат привилегија само на богати поединци, туку ќе биде реална можност за секое македонско семејство. Почитувани граѓани, после 11. декември ќе го вратиме животот во Битола, ќе го вратиме животот во Република Македонија.